5 po 5. Филип Петровски, Јубе Бошковски ме предупреди дека и ВМРО ДПМН ми го слуша телефонот. За времето кое што го помина како конзул во Њујорк, да. Контроверзно заминување, контроверзно враќање во Њујорк. Твоето заминување. Како и многу други работи поврзани со мене. Твоето заминување во Њујорк беше на нож дочекано, па тука постоја различни аргументи дека не си доволно подготвен, дека си премногу млад. Денеска од овој аспект, доколку ти се даде можност ете да заминеш како амбасадор во некоја земја, дали подобро ќе се подготвиш, ќе ги научиш ли барем министрите за надворешни работи? Таа паралела е многу интересна, благодарам за прашањето. 2001 година, кога бев назначен за генерален конзул, Македонија имаше уште 30-тина амбасадори. Не сакам да настапувам како некултурен гостин и да ви поставам прашање кои се амбасадорите на Македонија од 2001 година. Ве уверувам дека како вие, така и 90% од јавноста нема да знае кои биле амбасадорите тогаш. Во Македонија 17 години има негативен избор на македонската дипломатија. Може би дел од тој пакет можете да ме пресметате и мене. Немам ништо против тоа. Меѓутоа можам да ви кажам, согласно образованието и едукацијата која што имам, согласно политичкиот активизам и политичкото искуство кое што го имам, а сега согласно и наобразбата која што имам на магистерска теза по меѓународна политика, апсолутно сметам дека сум компетитивен со секој еден кој што учествува во македонската дипломатија и ја представува Македонија по светот. Кога ме прашувате дека имаше дочекување на нож, ќе ви кажам, и тезата ја поврзам повторно со тајните служби и со инструментализацијата на новинарски пера, на невладини организации и создавање на една комплетна хистерија. Апсолутно, се што се случуваше беше нарачано, бидејќи преку денонцирањето на Филип Петровски се денонцираше ВМРО ДПМН. Јас бев, според списокот кој што е прогласен за државна тајна во ДБК, Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање, трета личност најмногу следена и анализирана после Георгиевски и Достадимовска. Согласно потребите, Лјупчо да се прогласува за луд, дека е тепа жена му и дека го крши кабинетот секој ден. Доста беше дежурен виновник за Бугарија, таа беше бугарскиот инсталант и уништувач на македонското национално битие. А Филип Петровски беше дежурниот виновник од градот, младичот кој што прави проблеми. Денеска ми е сосема јасно дека ништо од тоа не било случајно, дека сите провокации, сите наместени тези, сите наместени текстови биле дел од една структура. Таа структура успеа да го сруши ВМРО 2002 година. Зошто Zoom и Start престанаа да постојат после 2002 година? Ако не беа вестници подигнати само за да се руши власта до 2002. Ако се, сега ако... има и од другата страна. Погледайте, мене не ме интересират страници. Нити застапувам ВМРО, нити застапувам СДСМ во оваа емисија. Зборувам како Филип Петровски. А моите тези не викам дека се универзално прифатливи вечни вистини. Но само прашувам, зошто целата таа хистерија која што се создаваше од вестници кои што беа подигнати со намена, заврши 2002. Вистина ли беа тврдењата, постоја и некои образложенија дека токму заради тоа си вратен од Њујорк, заради тепачки побарови и фалсификување на документи за визи? Веќе ми станува симпатично да зборувам на таа тема. Да се ставам во една ситуација да пробам да го замислам тој лик што на вистина е представен овде како Филип Петровски пред македонската јавност. Делува или комично или многу страшно. Али делувам ли јас толку страшен? Јас не сум таа што треба да оцени. Дали ти се препознаваш во тој Филип Петровски? Бидете, Америка е организирана држава за разлика од Македонија. Њујорк се снима 24 часа дневно, 7 дена во неделата. Во Њујорк не може буквално мува да прелета да не постои документ, снимка, запис. Убеден сум дека Иленка Митрева во својата потреба да дискредитира се што не припаѓа во македонската дипломатија на СДСМ, да имаше документи, да имаше видеозаписи, тоа ќе беше организирано черечење на сите вестници, во сите вестници, во сите радија и во сите телевизии. Повеќе пати сум ја повикувал известната госпоѓа Митрева, која што се представуваше повеќе години за министер за надворешни работи на Македонија, да објави такво нешто. Такво нешто не постои,
едноставно беше злоупотребена, односно не злоупотребена, подобро е да се каже употребена мрежата која што тие ја има за дискредитација на се што не припаѓаше на таа идеолошка опција. Јас воопшто не жалам за тоа што сум го направил како македонски дипломат, апсолутно ги отфрлам глупостите што се врзуваат околу мене, зашто не се точни, не сакам никого да убедувам, ако некој сака да верува во тие кажувања, нека верува, но знаете што, State Department не е македонското министерство за надворешни работи. State Department работи со документи. Ако Филип Петровски утепал некои црнци и кинези таму во Њујорк, како им делал правда како Џон Вејн, сигурно дека тие ќе прателе допис, повелете македонско министерство за надворешни работи. Ова е списокот на тепани личности, ова е списокот на искршени руки и ноги, ова е списокот надигнати во воздух коли. Ние мислиме дека овој човек можете да го платите на некоја друга служба. Такво нешто не постои. Интересот за македонската дипломатија треба да го насочите на тоа. Колку луѓе патриотски ја представуваат Македонија? Колку луѓе во македонските амбасади се отидени на одмор и не произвеле ниту еден документ? Колку луѓе во македонското министерство за надворешни работи денеска седат на платен список, а ако отидете сега во таа зграда ги нема на работа? Каде е реформата во МНР? Што ќе направиме ние, некој дипломат кој ќе отиде ќе биде од калибар и образован од типот на господин Керим, да привлекува внимание и дури ако сме мала држава да го анулира тоа што ние го имаме како слабост во представувањето и да добие пријателство. Интересно ми е ова поврзување со Керим. Во толку добри односи сте, дали може би тоа е следната функција за која што се подготвува Филип Петровски? Ке заминеш повторно во Њујорк? Како мислите? Дел од тимот не, на Керим? Не, во Њујорк нема да заменам како дел од тимот на Керим. За Керим имам особено високо мислење, од проста причина што не сум слушал што кажале на радио и на телевизија за него. Илинка ми треба своевремено истите дезинформации во пакет кој ги пушташе за мене, ги пушташе и за него. Меѓутоа јас не сум ги слушал тие информации, туку сум го гледал на лице место во Обединетите нации како делува. И знам со кои луѓе се познава, знам какво влијание има. И меѓу другото, тој ќе биде овој месец, ќе преземе позицијата председател на Генералното собрание. Тој тим што тој ќе го води таму за една година може да направи повеќе за македонската дипломатија од сите 17 години наназад што ги направи целото МНР со типови како Џевата Деми на пример што го предлагавме за амбасада. Гостин во 5 по 5 Филип Петровски. Пет по пет.